Дозволете ми на сите да ви посакам убав ден, да ви посакам добре дојдовте на општинскиот натпревар на вешта жена за Швајцарија, да кажам дека е прекрасно да се биде ваш гостин, дека сте одлични домаќини и дека навистина голема радост ни претставува што и жените Македонки во Швајцарија докажуваат веќе многу години по ред на вешта жена дека се жени кои што се вистински домаќини. Да дојде кај својата маса, маса број 1, Јованка Илиевска, маса број 2, Милјана Темелковска Алиу, маса број 3, и Милјана Реј, маса број 4. Дозволете ми сега да ги представам членовите на жирито кои што денес ќе ги оценуваат масите на овие четири вешти натпреварувачки. Жири, ве молам, повелете. Претседател на жирито Бети Георгиева од Велес, Билјана Игнатова Кузмановска, Ронче Стојменова, Елица Иванова, вештите жени од Швајцарија, кои што исклучителни, извонредни и вешти жени. Тоа се двете претседателки, ве молам еден аплауз за нив, Вероника Гога и претседателката на вештите жени на Македонија, госпоѓата Снежана Стојановска Жана. Токму Добар ден на сите присутни. Посебно задоволство и посебна чест ми е да ги поздравам домаќините, кои буквално овие 7 години на вешта жена се секогаш најтрудолюбиви, секогаш пречекани, а посебно и од вештите жени. Вешта жена во Швајцарија ќе постои дотогаш додека имаме интерес за вака прекрасни натпреварувачки. Еден голем аплауз за нив. Без натпреварувачки. имаме многу нови натпреварувачки, многу нови учеснички кои што, ете, собраа храброст, се одважија да ги подготват масите и да ги покажат своите вештини, а очигледно се на право место, затоа што сите три докажуваат дека се вистински вешти жени. Маса број 1 е масата што ни ја подготви Ангела Атанасовска од Гоенза, инаку од Македонска каменица по пот. Ангела, на масата Морски свет, сè е во тој стил, во тој дух, што сè има на главното јадење на маса број 1? На главното јадење на маса број 1 има полнета риба со свеж зеленчук, со гарнир од полнети школки и морски плодови. И сè е многу убаво декорирано, многу богато изгледа. Имаме една преубава торта, Морско синило, нели, да го запечати цел овој визуелен дизајн на масата што ја подготви Ангела, бидејќи тортите ќе се продаваат, ќе имате можност и вие да купите и да се заблажите или да си однесете дома или да подарите некому, како сакате. Може ли, Ангела, да кажеме каква е оваа убава торта на два ката со морски декорации, Морско синило? Оваа торта на два ката е со два фила, едниот фил е со ванила и кокос, а другиот фил е со лешници, ореви и нутела. Преубаво изгледа, сигурна сум дека е и многу вкусна, но во тоа ќе има можност да се увери тој што ќе сака да си ја купи токму тортата од масата број 1. Ве молам еден аплауз за Ангела Атанасовска, прв пат учесничка на Вешта жена. На Ангела ѝ посакувам многу среќа. На масата број 2 имаме уште една нова вешта жена, иако не е нова, значи сите овие жени си се вешти со години наназад во своите кујни и во своите домови, но еве ги сега во големото семејство на вешти жени да покажат што знаат и што умеат и пред јавноста. Јованка Илиевска од Тринген, инаку исто каменичанка по потекло, вистински домаќинки, жените од Македонска каменица. Јованка, некако веројатно носталгијата пресуди околу темата и околу целата идеја на масата, па масата ја подготви на тема рударство и наречена е Рударска маса. Јованка, ајде да слушнеме што сè има како главно јадење и како торта, десерт на маса број 2. Главното јадење е свински ролован со полнето месо и компир и мешан зеленчук. И тоа исто е многу умешно декорирано, за да остави еден богат впечаток и масата да изгледа раскошно. Посебно ја надополнува и посебен печат на масата дава секако и тортата, Кристал торта. Тортата е Кристал, иначе корите се стандардни со белки, а филовите се со ванила пудинг и ореви, лешници, бадем и така. Браво, секоја чест, еден аплауз и да ѝ посакаме многу среќа и на Јованка Илиевска. Следните две маси, масата број 3, уште една вешта жена што оваа година се придружува на големиот број на вешти жени во Македонија, што се и тука во Швајцарија, тоа е Лилјана Темелковска Алиу од Керцес, инаку кичевчанка по потекло. Битолчанка, а? Али мажена во Кичево. Па добро, велат од кај ти е жената, таму ти е родот, веројатно и обратно, од кај ти е сопругот, таму е родот, значи битолчанка по потекло, мажена за кичевчанец, еве долги години тука во Швајцарија, уште еден пример и потврда дека домаќинлукот и вештините каде и да одите си ги носите заедно со вас. Масата што ја подготви Лилјана Темелковска Алиу е инспирирана од најубавото годишно време, актуелното годишно време пролет. Иако вие во Швајцарија и снегче имате, еве, на пролет и расцветени дрвца и зеленило и снег, сè на исто место. Лилјана, да слушнеме какво главно јадење имаме. Тука гледам комбинација нешто со тесто, со погача, зеленчук, месо, исто изгледа многу богато и многу вкусно. Вака сега, главното кога пред јадење заедно, тоа е еден вид погача, парти брод, се вика, со шункова салама, со салама, со тон и со сирење. После главното јадење е свински бут. Е, сега внатре декориран со морков прас. со зеленчук, да изгледа малку на цвет, пошто сѐ е така да изгледа малце природата како изгледа во пролет. Овај, надоместено е со многу зеленчук во разни бои и овај ориз со пченица и кој, така. Киноа. Да, киноа. И сето тоа декорирано со многу бубамарки насекаде, ги забележав дури и на аранжираните салвети, на главното јадење, на тортата. Да, и тортата изгледа така, пролет, природата во пролет, свежо цветиња, бубамари, пчели, сонце, расцветани дрвциња и така. Преубаво, навистина грее цела трпеза, да кажеме, Лиле, каква е тортата по состав? Вака, корите се нормално од билка, внатре со орех и суво грозје, филовите се, белиот е со ванила пудинг и бело чоколадо, а кафеавиот е орехи со црно чоколадо. Нема тука диета, сите торти од вкусна повкусна, од убава поубава. Ве молам, еден аплауз за Лилјана Темелковска Алиу, маса број 3, маса „Природа во пролет“, многу среќа, Лиле. И уште една Лиле имаме на масата број 4, со таа разлика што од претходните три кои што прва година се натпреваруваат, натпреварувачката од маса број 4, Лилјана Реј од Диетвил, трета година веќе учествува на „Вешта жена“ и е дел од оваа манифестација од големото семејство на вештите жени, од Кочани родом. И еве, за оваа година Лиле подготви велигденска маса, денес го празнуваме и чествуваме Благоец, наскоро ни доаѓа најголемиот, најрадосниот, најсветлиот христијански празник Велигден, кој што во овој случај Лиле го искористи за да ја подготви оваа убава празнична велигденска трпеза. Лиле, секоја чест, да слушнеме што сѐ имаме на масата. За главно јадење имам пилешко роловано со павлака и спанак. Оризот е направен од див ориз. Има внатре исто од јајца глушти, е направено од тесто, декорација со брокула, со малку зеленчук, ананас, грозје. Тоа е во главното јадење. Имаме и еден многу убав велигденски цветен венец. Да, сама го направив. Тоа сакав да слушнам, значи лично изработено од Лилјана Реј, кој што дополнително свечана нота и дава на убавата велигденска трпеза и нормално торта во велигденски дух. Да, тортата ме инспирираше Велигден што доаѓа. Е направена со бел фил со ореви и кафен фил со чоколада, внатре има маршмелоу наредено. Феноменално изгледа и масата број 4. Ве молам еден аплауз за Лилјана Реј, маса број 4, велигденска маса. Ќе ви посакам на вас добар апетит. Преубави беа сите четири торти на масите на натпреварувачките, од убава поубава, но највисока оценка за декорација на десерт доби десертот од масата број 1, Ангела Атанасовски. Морско синило, прво место за десерт од жирито. Честитки за Ангела. За општ впечаток за оваа дисциплина, жирито најмногу гласови и прво место додели на натпреварувачката од масата со реден број 2, Јованка Илиевска. Честитки и за Јованка. Рударската маса доби прво место за општ впечаток од жирито, а првото место за декорација на главно јадење оди кај главното јадење на Лилјана Темелковска Алиу, маса број 3. Честитки и за Лилјана. Најмногу бодови и прво место за аранжман, цветен аранжман, односно за икебана, жирито додели на Лилјана Реј, маса број 4. Но и не само тоа, за тригодишно учество Лилјана Реј оваа година добива пехар во трајна сопственост од Вешта жена. Лиле, повели да го земеш пехарот. Честито. И ти благодариме што си дел од ова семејство на вештите жени. Не само Лиле Реј на републичката како прва вешта жена за Швајцарија беше Елица. Значи, таа беше првата учесничка, потоа, значи, сите што се во жири се натпреварувачки од Вешта жена. Но сите четири денес што се овде, според освоените бодови од натпреварот, обезбедуваат бесплатно патување за кушата си од 15 јуни до 22 јуни. Сите четири, шо, аплаудирајте, шо. А и претседателката на Организацијата на жени Македонки во Швајцарија, Вероника Вога, во овој момент ќе им врачи подароци на нашите натпреварувачки, на сите четири, затоа што сите четири ги заслужија со својата вештина и со одвоеното време и со тоа што мора, ете така, домовите да ги подредат на Вешта жена, значи и манжи и деца се да стават малку на страна за да може да се посветат на овие убави маси и на нивните јадења. Честитки. И пред да кажеме кој добива прво место од публика, кој добива прво место од жири и која натпреварувачка ќе биде Вешта жена на Швајцарија за оваа година, да се направи една заедничка фотографија за спомен и за документација на републичката манифестација Вешта жена. Жири, повелете. Па може и еден аплауз, да бидат насмеани убави вештите жени на фотографијата. Ете го убавото и вредно друштво на вештите жени од Швајцарија. Најпрво да слушнеме како гласавте вие и која маса според вас беше најубава од сите четири убави маси. А според гласовите на публиката, најмногу гласови и прво место од публика освои масата со реден број 2, Јованка Илиевска. Рударска маса, прво место од публика. Да видиме сега кој има прво место од жирито кога ќе се соберат на едно место бодовите од сите дисциплини кои што ги оценува жирито. А според гласовите на жирито, првото место и припадна на масата со реден број 2, Јованка Илиевска, прво место од жири. И ова е вештата жена на Швајцарија за оваа година. Честитки за Јованка Илиевска, ја очекуваме на републичкото финале на 10 и 11 мај во Лешок. Честитки. Се надеваме дека ќе успее да се организира на време и дека ќе им се придружи на останатите победнички од цела Македонија, каде што ќе ја претставува Швајцарија со нејзината рударска маса. Аплауз ве.